Среда, 15 март 2023. Добра вечер во Централниот дневник на КТВ. Во него информираме за 24-та седница на Кавадаречкиот совет, редовната седница на Советот на Општина Росоман. Намален број на сообраќајни незгоди во Кавадаречко. Од утре инспекторите ќе контролираат дали се понамалени цените на макароните и млекото. За земјоделците нови субвенции. Тоа се дел од содржините за кои што ќе информираме, а започнуваме со извештајот за денешната редовна 24-та седница на Советот на Општина Кавадарци. Со 12 гласа за и 4 против, денеска Советот на Општина Кавадарци во рамки на 24-та редовна седница ги усвои годишната сметка и годишниот извештај за работењето на Општината во минатата година. Опозицијата со забелешки дека не се реализирани капитални проекти финансирани со пари од општинскиот буџет, советниците од мнозинството пак го пофали работењето, нагласувајќи дека се реализирани сите програми со над 90%. Со посебно задоволство сакам да го истакнам дека денес зад нас оставаме една успешна година, а за тоа говорат бројките. Остварување на вкупните приходи по сите основи за периодот 1.1.22. 31.12.22 година изразено во проценти изнесува 99,68%. Реализирани приходи по структури. Даночни приходи 104,3%. Капитални приходи, реализација во износот 169.364.388 денари или изразено во проценти 103,98%. И во реализација на вкупните расходи имаме реализирани се 1.082.255.383 денари или изразено во проценти 93%, од кои 515.734 денари се реализирани од буџетски расходи. Посебно сакам да го поздравам делот на капитални расходи, каде реализацијата е во износот 315.690.000 денари или изразено во проценти 97%. Според годишната сметка на буџетот на Општина Кавадарци, можеме да видиме дека буџетот е остварен, со поголем процент имаме на остварување на приходите отколку во делот на расходите, што значи дека делот остварените приходи во 2022 година ќе бидат искористени во наредната година. И кога гледаме по структура на приходи, значи имаме различен процент на остварување. Значи, кај редовните буџетски приходи имаме подобро остварување во делот на даночните приходи, а во делот на неданочните приходи имаме полошо остварување. Во делот на наменски дотации исто така имаме добро остварување, 97, во делот на самофинансирање имаме лошо остварување, 58%. Значи, овој процент ни покажува дека треба да се насочиме во наредната година, да видиме дали имаме лошо планирање во делот на самофинансирање, или пак имаме лошо остварување на планираните приходи, па да видиме во кои конкретни институции треба да се насочиме за остварување на поголем дел од планираните самофинансирани приходи. Како што ни испрезентира председателот на Совет, прекрасни проценти, над 90, над 100, тоа е се супер на хартија. Меѓутоа се поставува прашањето. Во 5,5 години од водење на Општина Кавадарци од страна на градоначалникот Митко Јанџев и располагање со буџет од над 90 милиони евра, дали има еден капитален објект во целост финансиран од буџетот на Општина Кавадарци, без тоа да е со заеми, задолжување, кредити и позаимици. Не зборувам за улички и тротоари, зборувам за капитален објект кој ќе остане на идните генерации на Општина Кавадарци. Капитални објекти ќе ги напишеме на писмено и ќе ги одговориме кои се изработени во 5,5 години. И пак ќе повторам, и за да не се сечеш, може беше на специализација у Скопје или така натаки. А само ќе наполнам неколку од нив. Тоа е спорт сала у Ватоша. Кејото Ватоша, завршување на кејото Кавадарци. Аз така се тоа е на 80 милиона денара, сега ќе го кажав у три реченици. Колекторот, ако не се сечете советниче, беше до самиот град, сега е завршен во целост, посеб Марена, па праште ги маренци, луѓето во нас Саба Глишича, и праште ги вработените у болницата, кај шо работите како беше предходно таму, чувството да се нема колектор, и уште многу други проекти, кои што ќе ги напишеме во писмена форма, за да си ги знаете, а и не знам зошто дискутирате нешто се пред 5,5 години, кои што
Апсолутно легитимно право кај Советот, нема да зборите од денешна гледна точка. Во делот на трошеците, 2017 година за плати сме издвојувале 28 милиони денари. Оваа година сме ја завршиле со 61 милион денари само за плати. За 5 години поише од за 5 години двојно зголемување. За овие привремени вработувања претходно сме имале 2 до 3 милиона денара, се има оваа година 27-28 милиона денара, значи милион и пол од буџетот на општина Кавадарци, кај што не ги опфаќа ниту едно јавно предпријатие, сме го дале за плати. Во делот на капиталните инвестиции, тука имате изградба на улици, реконструкција на улици и тоа вие целиот капитален момент кој што сте го имале минатата година. Дот во неколку совети на нас да се вртиме во круг и кажуваме истите работи и добро е тоа да се пацетуваме, да се гледаме сите работи. Точно е, советниче. 64 милиона денара е платата на општина Кавадарци, вклучувајќи капет на 100%, вклучувајќи кариера која што предходно не му се исплачала и вклучувајќи 13-та плата која што му ја дадовме 22-та година. Во делот на вработените и во делот на обемот на работа на општина Кавадарци, кажува дека од 183 милиона на 540 милиона 300% или 3 пати е зголемен основниот буџет. Малку ни помешавте работите со блок дотациите. Блок дотациите не влегуваат во тие основен буџет. Ако се кажа по фалиш владата дека ги покачила блок дотациите, да, точно е, але ако земиме колку пати не качиа минималната плата и колку пати отидовме во делот на она што значи трошкови за електрична енергија, на слободен пазар, оставени самите на себе, тогаш ќе видиме дека не сме домачински расположени, него сме тие пари сега ги еби подијадено. Зошто не спомни советниче дека 2018-та 2 милиона денара беше поддршката за спортот, сега е 20 милиона денара поддршка за спортот годишно. 20 милиона денари поддршка за спорт. Што не спомниш дека претходно невладените организации добиваа 0, 0, сега добиваа 2 милиона или 3 милиона денари годишно поддршка за невладени организации. Семените винари добиваат над милион денара годишно поддршка за мали семени винари. Има две винотеки кои што изголебува трошковите на општината, вработени, кол центар, има туристичко информативно биро. Или тоа не одговара, не окажуваме. Граѓаните го знаат и го чувствуваат тоа. А ако зборуваме за капитални објекти, ја поддржавате у вашето владение на Социјалдемократскиот сојуз, освен отварање на трговски центри и на газина, друго ништо не имам видено. Казина, хладилници и трговски центар. Тоа е. А тогаш коридорот 8 е за мене уличка. Не е капитален објект. Тротуарче е. Немајте така. Значи, имаме дадено за 4 години над 32 милиона денара за експроприација на земјиште од приватни лица. Тоа се нови улици кои сме ги пробили, сме го откупили земјиште и сме ги пробили улиците. Не се постојачи улици. А тоа што кажа дека владата почне и општини да не работе, добро бе, дај тогаш да донесем одлука, чим толку и бива, нека ја преземат и општините комплетно, нека работат. Може би ќе донесете и од друга припадност градоначалник, па ќе не натерате тројазично да зборуиме и сите други работи ги спроведиме. А во делот на тоа што викате лажиме, не лажиме, има документи за цела работа. Граничниот премин е вставен во вашиот преспански договор. Прочитај го преспански договор, ќе видиш. Во договор преспански е ставен граничен премин Пулјевац и Маркова нога. Маркова нога е изграден, треба да се изграде Пулјевац. Вие треба да довршите тоа заедно со нас. Обврска за добро соседство со Република Грција. Обиколницата е зборена, не од мене, од вашата пратеничка, од вашиот пратеник, од вашиот екс-премиер. Зборена на пресконференција. Независниот советник Јован Златевски, анализирајќи ја завршната сметка и годишниот извештај, праша дали инфлацијата од 20% има одраз во реализацијата на предвидените проекти и дали општината ќе биде во кондиција да го реализира буџетот за 23-та година. Нито еден проект не е скратен или деловно изработен во однос на делот на финансите средства заради покачување цени или инфлацијата и работи. Сите проекти, како што се ставени, се ставени во
во цело суште со самата тендерска документација и планирањето во делот на самата изведба. Доколку има такво нешто, ние секако тоа би го елаборирале, уште иде предходен совет и би го побарале од совет какво дозвола да се дооформи. На денешната седница, покрај овие два значајни документи кои го отсликуваат работењето за минатата година, Советот ги разгледа и усвои годишните сметки на основните и средните училишта, културните институции и јавни предпријатија во општината. Беше донесена одлука за основање на Друштво за производство трговија и услуги Градска винотека, а се усвоија и извештаите за работењето на јавните предпријатија Комуналец и Јасмин, како и на локалниот Вински музеј. Вчера заседаваше и Советот на Обштина Росоман. Извештајот на колегата Мики Виденович. Советот на Обштина Росоман вчера ја одржа редовната 21. седница. Пред почетокот на седницата, дневниот ред беше проширен со три нови точки. Прва точка на дневниот ред, кој беше едногласно усвоен, беше завршната сметка за буџетот за 2022 година. Советниците побараа објаснувања по однос на неколку ставки на кои градоначалникот Стојан Николов одговори, пошто завршната сметка помина едногласно. Едногласно помина и предлог програмите за одржување на локални патишта и улици во зимски услови за 2023-2024 година, за изградба, реконструкција, одржување и заштита на локални патишта и улици и за спроведување на општи мерки за заштита на населението од заразни болести. Едногласно беа донесени и две предлога одлуки за давање простор на времено користење без надомест на Сдруженијето за лица со целебрална парализа и други попречености од Велес и за кофинансирање на проектот реконструкција на улица Никола Карев. По извештајот на Комисијата за финансирање и буџет, за неколку барања за финансиска помош од физички и правни лица, советниците ги одобрија сите барања, освен барањето од јавната здравствена установа Обшта болница Кавадарци со образложение дека на истото ќе биде позитивно одговорено кога Росоман ќе добие собствена лабораторија. Изгласана беше и одлуката за кофинансирање на проектот реконструкција на улицата Илинденска со Краци, како и барањето од подносителот Владко Трајков за ослободување од плаќање надомест на верските објекти за легализација и утврдување на бесправно изградени објекти во општина Росоман. На крај, едногласно помина и дополнувањето на известувањето за прекин на услуги за одвод на отпадни води и оградување на општинското земјиште околу објектот, потоа одлуката за давање на согласност за склучување на спогодбата за организирање на меѓуопштински превоз на патници на релација Кавадарци-Росоман и одлуката за кофинансирање во проектот за уредување на централните подрачја во селата Манастирец, Сирково и Паликура. Градоначалникот на Обштина Росоман Стојан Николов со коментар на најавите за поднесена кривична пријава од советничката група на Левица. Градоначалниче, изминатите денови на социјалните мрежи се појави една објава од страна на советникот од Левица во Обштина Росоман за некаква наводна кривична пријава. Ваш коментар за тоа? Токму така, Мики, изминатите денови бевме сведоци на една објава на социјалната мрежа Facebook за наводна кривична пријава против мене од страна од член на Советот редовите на Левица. Видете, објект станува збор за пријава за објект кој што е пред се изграден пред моето стапување на функцијата. Во однос на неговото барање, јас имам постапено, поднесов известување до надлежниот инспектор, гаражен инспектор, со цел да видиме, да утврдиме фактичка состојба и да видиме што понатаму. Но, не ме чуди ова поднесување на вакви, како да кажам, пријави од страна на членовите на Левица и членот на Советот од Левица, но еве го охрабрувам и го повикувам и ги повикувам надлежните институции, доколку постои таква пријава, а не е само објава на Facebook, да постапат по пријавата и што побрзо да не повикаат на или да преземат законските действија кои што ги следуваат. Искрено не ме чудат овие вакви пријави, затоа што членовите на оваа политичка партија и конкретно и членот на Советот од оваа политичка во нашиот совет се научени со едни такви оцрнувачки, со една таква нападнувачка риторика против сите кои што сакаат, работат и се трудат со последниот свој атом да работат за доброто на граѓаните. Значи, некако како да кажам, ова ми е, како да кажам, веќе видено, затоа што советникот е и познат по тоа поднесување на вакви или такви пријави за работењето на било кој градоначалник и јас и пред мен.
Само да напоменем дека станува збор за асфалтна база во местността викана Лакот. Да, токму така. Во февруари годинава полицијата бележи помал број сообраќајни незгоди во Кавадаречко, покажуваат статистичките податоци што ги добивме од СВР Велес. На подрачјето на ОВР Кавадарци во февруари годинава се регистрирани 4 сообраќајни незгоди, споредбено со февруари во минатата година, кога нивниот број изнесувал дури 16, се бележи намалување за 75%, покажуваат податоците што ги добивме од СВР Велес. Минатата 2022 година во месец февруари имало и една жртва од сообраќајна несреќа, додека истиот месец во оваа година не се регистрирани жртви. Намалување се бележи и кај податокот во однос на сообраќајните несреќи кои завршиле со телесни повреди, и тој број во месец февруари годинава изнесува 1, додека во 2022 биле 4, што представува намалување од 75%. Кај сообраќајните незгоди со материјална штета, исто така се бележи намалување од 72%, ако се споредат податоците од февруари лани, кога имало 11, со месец февруари годинава, кога се бележат 3. Инспекторите од утре ќе проверуваат дали поевтиниле макароните и млекото, казни до 10.000 евра се предвидени за непочитување на владината одлука. Ако основните суровини паѓаат, не можат цените да останат исти, цените ке треба да паѓаат. И ние, како што ги преземавме мерките за основните прехранбени производи, на леп, тестенини, млеко и млечни производи, и навистивме една низа на други продукти, ке ги следиме и продуктите кои што вие ги кажувате. И секако, ако трговците, но и производителите сами не реагираат, владата, пораката е јасно дадена. Граѓаните нема да ги оставиме сами и ќе донесеме одлука во интерес на граѓаните. Замрзнувањето на цена е доволно не пазарна мерка, која што, за жал, ако они не ја направат онака како што треба, знаете, јас секогаш велам дека во пазарна економија мора да има морал и етика. Ако они тоа не го спроведат, тогаш владата ќе ги преземе мерките кои што треба да бидат превземени. Земјоделците ќе добијат нови субвенции, најави министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство. 10.000 евра грант за мали производители на храна и мали винари, рече Николовски, презентирајќи ги мерките за подршка на малите производители на храна и пијалаци. Успехот на програмата за мали винари, успехот на програмата за школски шеми минатата година беше потек да креираме ова година и програма за мали дестилерии со грантови од 5.000 евра и програма за мали производители на храна, која што ќе биде презентирана денеска токму овде, која што е најголема и ги таргетира младите, жените и малите производители во рурални среди. Оние кои што производуваат македонски производи од животинско и неживотинско потекло, се со цел за прв пат да може да добијат грант од 10.000 евра за развој, зголемување на производството, брендирање на производите и клучно остварување на нашата цел, а тоа е создавање и креирање на што повеќе финални производи кои што ќе се продаваат од прак и од фарм. ВМРО-ДПМН ќе поднесе амандман сите вработени во органите на Министерството за финансии да бидат опфатени со покачувањето на платите. Протестите на вработените во Министерството за финансии и притисокот на претеничката група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија вродија со плод. Владачкото мнозинство се откажа од налудничавата идеја само вработените од еден сектор во Министерството за финансии да добијат покачување од 30% на платата. По бурните реакции, парламентарното мнозинство прифати сите вработени во Министерството за финансии да добиваат повисоки плати. Жалиме што министерот ги повлече решенијата за повисоки плати на вработените во изминатиот месец исплати плати под законски предвидените. Законот за буџети е резултат на консензуален договор помеѓу сите парламентарни партии и многу добро знаеме дека заложбите на сите инволвирани беа за повисоки плати за овие дефицитарни кадри. Бројот на вработени кои што заминуваат од Министерството за финансии е алармантен. Во приватниот сектор, поточно во секторот за финансии,
и дејности на осигурување, просечната месечна плата е од околу 50.000 денари, речи си двојно повеќе од таа што ја добиваат вработените во Министерството во моментот. Почитувани, сепак, со вчерашната верзија на автентично толкување, власта ќе ги исклучи вработените во органите во состав на Министерството за финансии, тоест вработените во управата за имотноправни работи и административните службеници во другите институции. Заради ова, ние како пратеничка група ќе поднесеме амандман на ваквото толкување, со кој ќе бараме и овие вработени да бидат опфатени со покачување, за да не бидат дискриминирани во однос на своите колеги. И денеска тема на пресконференцијата на СДСМ беше новата минимална плата. Велат минималната плата е 20.175 денари, многу повеќе од 8.800 денари во времето на ВМРО ДПМН. СДСМ ги остварува своите ветувања дадени пред граѓаните. Од овој месец минималната плата ќе изнесува 20.175 денари за сите вработени, со што една и пол година пред предвиденото го реализираме ветувањето дадено во 2020 година за минимална плата од 20.000 денари. Пред само неколку години, во време на владење на ВМРО ДПМН, минималната плата изнесуваше 8.800 денари. Тогаш, околу 90.000 работници во текстилната, чевларската и кожната индустрија беа дискриминирани и земаа плата пониска од законскиот минимум. ВМРО ДПМН цела деценија ги манипулираше работниците и пред светот ги прикажуваше како ефтина работна сила. Тоа време одамна заврши. Денес минималната плата важи за сите стопански гранки, а со донесеното законско решение минималната плата ќе расте секој март без да зависи од волјата на било која сегашна или идна влада. Во 6 години СДСМ 4 пати ја зголемува минималната плата. Прво на 12.000, потоа на 15.200 денари, па на 18.000, за од овој месец да изнесува 20.175 денари. За нас вреднуван, ценет и задоволен работник е императив. Растот на минималната плата ќе потикне раст и на останатите плати, со што просечната плата, која сега изнесува над 34.000 денари, дополнително ќе се зголеми. Како одговорна партија, продолжуваме со вистинска грижа за работниците и сите други категории граѓани. Го следите дневникот на КТВ, продолжуваме со останатите содржини. Евтим Клетников утре ќе го промовира новото поетско дело. Промоцијата на Рани од екстаза ќе се случи во Домот на културата, точно напладне. Утре, четврток, на 16. март, со почеток од 12 часот во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадарци, ќе се одржи промоцијата на новото поетско дело «Рани од екстаза» на познатиот македонски писател Евтим Клетников. Извадоци од книгата ќе прочитаат ученици од Земјоделско-шумарскиот училишен центар Ѓорче Петров од Кавадарци. Настанот е во организација на Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадарци и библиотеката Феткин од Кавадарци. Од спортот информираме за регионален надпревар во кошарка за средношколки. Кошаркарките на гимназијата Добри Даскалов доминантно изборија место на државното првенство. Денес се игра регионалниот турнир надпревар за девојчиња од конкуренција средни училишта и победникот од овој турнир се здобија со право да учествува на државното првенство кое ќе се одржи во текот на крајот на април месец, почетокот на мај месец. А овие се, значи, 4 екипи. Денеска настапуваат 3, од Кавадарци, Битола и од Гостивар. За жал, екипата од Струга, не знаеме од кој причини, синоќе го откажа во честнешното учеството. Така да, победникот од овој турник се здобија со право, што рекохме, на Државно правенство, заедно со победникот од
источен регион и од западен регион. Да напоменеме дека може да се повалиме со нашето присуство од гимназијата Добри Даскалов, кои беа учесници на светското првенство во минатата година во Белград, и тоа ни представа уште еден поголем предизвик, затоа во голем дел земавме и организација за овој регионален турнир, за да може да се пласираме доколку сме најдобри на државен, бидејќи во периодот од јуни месец Македонија, тоа е градот Скопје, домаќин на Европското првенство во кошарка за средни училишта, тоа е до 18 години. Така, машки и женски. Машки и девојчи, да. Така да се надеваме дека овој домашен терен ќе ни стори една мала пренос. Здравје Боже, доколку се пласираме на државно, ние ќе инсистираме ќе дадеме понуда до Федерацијата на училишен спорт да бидеме домаќини и на државниот натпревар. Што во делот ќе ни го олесни патот да стигнеме до тоа европско првенство. Да споменеме дека и машките средношколци, Државното средно училиште, односно спортската академија, веќе се пласира на Државното првенство. Да, значи во облигација на Обштинскиот сојуз на училишен спорт може да се пофалиме дека досега имаме добиено два учесника, не еден, значи тоа се Државната спортска академија за кошарка, која го офаќа регионалниот центар Кавадарци, и исто така гимназијата Добри Даскалов во машка конкуренција победи на регионалниот турнир во ракомет, и исто така и таа се пласира во конкуренција за државен натпревар. Па се надеваме дека од трите екипи, во соработка нели секој со спортската сала Јасмин, со локалната самоуправа, со градоначалникот, ќе изнајдеме решение барем еден или два турнира да се одржат тука со цел да се здобиеме не само со регионални првоци, туку и со државни првоци, што за нас Обштинскиот сојуз на училишен спорт на Кавадарци е една голема сатисфакција. Вкупно, значи, од конкуренција машки и девојчи, од 8 спортови сме се пласирале на 3 државни првенства, што е, да речеме, еден голем успех за Обштинскиот сојуз и за училишта кои го представуваат Обштинскиот сојуз од Кавадарци. На денешните надпревари, Средното обштинско училиште Гостивар од Гостивар со резултат 55-22 го совлада Средното обштинско училиште Јосип Броз Тито од Битола. Во вториот надпревар, Кавадаречката гимназија Добри Даскалов славеше со 67-15 против Средното обштинско училиште Јосип Броз Тито, и во одлучувачкиот надпревар Добри Даскалов го совлада Гостивар со резултат 47-26. Тоа значи дека кошаркарките на Средното обштинско училиште Добри Даскалов обезбедија пласман на државниот надпревар, кој што се уште не се знае каде ќе се одржи, и на кој ќе земат учество победниците од трите региони – Исток, Запад и Скопје. Ние како представници од западниот регион, меѓутоа постои можност Кавадаречката гимназија да го добие домаќин лакот на Државното првенство, а тоа ќе значи дека Гостивар како второпласирана екипа исто така ќе земе учество на завршниот турнир. На крајот дневникот и прогнозата за времето. Утре ќе биде променливо облачно и постудено. Во источните делови на места ќе провејува и слаб снег. На југоистокот ќе има слаб дошт. Температурата ќе биде во опаѓање, а ќе дува и засилен северен ветер на повеќе места со брзина над 70 км на час. Тоа беа содржините што ги подготвивме. Благодарам за вниманието. Имајте пријатни мигови со програмата на вашата КТВ.